Оти е небото сино, оти е тревата зелен, оти има измет во бебешката пелен, оти зошто како, прашања се многу, а јас сум деца тука, да ги одговорам, фала Богу. Абе, печена е та книгата со стихотворбивата, чим рандом вака ги кажвам, па те како седнам да мислам, кизи шо ке смисли, речи осте шо ќе мисли. Врти сучи влегов ми во месец август, и пред да продолжам понатаму, прво да ви го честитам празникот наш македонски на сите, нека е честит Илинден, за многу години, само убајника и си. Видиш, ова е еден многу убав ден за да направиме некаква промена. А каква промена ќе видиме на крајот видео? Пошто имаме уште прашања со отиме сваѓаш. Да си го направиме ние муавето, па после ќе правиме муаве. Бидува? Али бидува, ве прашувам. Е, ако бидува, така нека е. Одиме. Таман дојде летота, еве го август. Ќе би рекол еден професор од средно музичко кој пуштеше некој на полагање. Август бате, убав месец, топол месец. Ќе се дружиме. И вистина убав месец, ама кога размислиш дека вака ќе помини, па ќе почни све почеток есен, зима и така натаму. Малце почнува така едно неубо да ти идиме, сфаќаш? Али добро, ајде се, уште сме сезон. И то сезона со настан, свадби, се живо е нонстоп излезено. Сите се сегде секогаш, секако, не знам. И кој гледаш толку луѓе или барем јас кој гледам, кој гледаш таква раздвиженост, некој убав чувство ти прави. Како да живе и простор, за разлика од зима кога нема пиле на улица. И ко по обичај секое лето има милион настани. Пошто има и луѓе што ќе одат да ги гледат, ме сваѓаш, сите се негде, сите сакаат нешто да видат. Јарно, ма денешто време никој не ој да гледа, бе брат. Сите одат со телефоните сними. Е вака, ја вака застана цел концерт. Него доживува настанот вака лично, низ ова го доживува. Ами ако е за низ ова, гледаш таму камерман има еден тон, снимки ќе има цел век ќе останат на интернет. Ќе ги гледаш па низ ова кога сака. Седи се сега во моментот биди там. И сега добро знаеме дека сторињата не смеат да трпат. Ама клаедно стори вака. И остај го тој телефон. Тоа ме интересира. Оти. Оти ко гледаш дека ќе има и слики, и снимки, и се ќе има. Оти не го живаш моментот. Ојден си за да бидиш таму во приказната. Не си ојден за биш во телефон. Особено па на некои концерти скапи изгоршо се. Ќе дај ги олипол, ќе плати вака со телефонот, ќе остани цела веќе. И оти мора стори да има од сите песни снимен. Ами ајде сите клаваме понекогаш по некое стори. Разбираш, убоке ти е во моменто, убоке се осеќаш, на убо место си ли шо и дај ќе клај стори 1, 2, 3. Не мора на концерт, ојден и сите шо се на концерт, од сите песни сториња клав. И ти дремиш дома и го доживуваш концерто на ист начин тие како шо го доживуваат преку телефон. Едната песна, другата, третата, врти стори кај некој друг, петата, шестата. Оти! Уствари тоа е можда бесплатен пренос ни прат бе човек, и јас шо прашвам глупост. Мислам да не се сватиме погрешно. Ако ти е мерак да снимаш, снимај. Ама оти да ти е препон телефонот, да немаш простор капка во него, а да ти е празна душа. Ти имате прашано оти ништо поке не е интересно? Е, заради овие глупости, тоа се разбериме, аз го користам нон-стоп, пошто то ми е работа. Клавам видеа, сечам видеа, монтирај таму, префрли го тука за да го постирам и така натаму. И аз кокеом негде сакам да сликам, ама мене технички то ми е професија. Иако то ми е професија, не сликам 2 милиони слики. Пример, ке ојш негде на патување, во 10 дена ке сликаш 10-20 слики, доста се. Од кој па на крај една две ќе клај. Не ти цело време со телефонот крапај, крапај, крапај. Сам не, ако ви прави да ви убо. Сликајте. Само да не биди после меморијата на телефоно полно, меморијата твоја визуелна некако празничка. Оти вие повозрасни да го ви текнува порано, памтевме еден тон телефонски број на пам. Сега го памтам мојот и на татко ми го памтам, оти тој е првиот телефон што го имавме во фамилијата, од деца го имаме. Сакал некел не можеш да заборе. Дури ни на жена ми телефоно не го знам на пам. Пошто немам потреба, така ќе прицниш миленче, женче, шак и готово. Не, брат, се менва времиња. Само една работа нема никогаш да се смени. А тоа е табието наш овде. Оти ке речи. Оти еве да речиме се дешават настани, така? Еве само што помина и Илинденски ден во Битола. Луѓе од цел свет надојдени и играат, пеат. Таму сите сакат да видат, сите сакат да снимат. Е добро во ред. Ке речиме нормално е тоа. Јарно, ма ти си викна официјално и си задолжен за видеата на настан, за да го извлечиш најубото од секој момент. Што значи треба си сегде секогаш во секој момент. И ти дате едно огламниче вака околу врато за да знаат луѓето дека си од организација. И те гледат со професионална опрема, со камери, со гимбали, со сите марифети. Те гледат дека си единствен снимател со професионална опрема, со огламниче, со све, заедно со главниот сликар, и не та ти направи простор да снимиш. Туку ќе ти дојде и ќе ти речи тргни се, јас да снимам. Зато е побитен е да сними со телефонот, ти што си задолжен да го правиш нештото. Кој те прашва, ме брат? Кој те прашва? Кој си ти, шо ако си од организација со огламниче, со камери, со чуда, шо тој со телефонот ќе дојди и ќе сними појак. Оти бе луѓе. Значи добро разбирам, тоа е нешто што реко се гледа, што е стварно убаво да се види.
види го. Гледај го таму видео, ќе ти направи некој што си ја знае работата, што ќе можеш да си огледаш секогаш. Пушти си го таму откај што ќе биде видеото и ќе си го имаш спомен во телефонот за весь ден. Или земи сними едно стори чудо големо ако поминва некој камерман таму, сними го то сторито, клај го кај што ќе оклава. Ама не, кој си ти да врвиш таму? Тие се тука да гледат, ти му смета. Страшна работа. И то се дешава стално на настани. Са дошол камерман од вистинска телевизија, наместен сталак, наместена камера, поканет лично да направи пренос од настано шоу и да. Значи стално се наоѓа некоја госпожа. Течко аман со тие камерите, ние овде како да снимам. Не снимајте ве тетке, зошто снимат? Седни гледај, уживај во настан. Тоа што сите имаме опција да снимиме, не значи дека сите треба снимам. И пак ќе речам, убое, сними си, клај си стори во ред. Ама оди се расправате со властени лица за приказната. Шо мислите, изгорени се луѓето пред телефони да ви вртат душата да му излегва таму за да напрат нешто убаво? Не се, јас ќе ви кажам лично. Ама за да излези тоа што треба да излези, начинот е тој. Друг начин нема, от иначе се е статично, се е исто како сегде. Како да имаш викнато некој стрик од фамилијата вака да клај камерата да снима и толку. Значи за еден снимател да го изве максимумот од еден настан, особено настан во движење, мора се движи. Баш качаре јок. Ама кој те прашва, бе, брат? Ќе се најди некој, аве ти со таа камерата таму. Седе тука ми растрчва. Додек ти од чиста мира си ојден таму за да му сметаш нив, не си ојден за да направиш нешто. И најаката реченица без конкуренција официјално, најаки муавет на веко. Полека, аве полека, аве само работи. Се уби од работа, одмори малце. Те гледам цело време, ваму, таму, лево, де само растрчва. Шо ќе му преш на парите, аз не знам. Одмори малце, не е здраво. Оти бе, чуј. Оти не е здраво. Шо, оти ќе изгубам некоја калорија ако потрчам малце? Оти не е здраво, оти се замарам, оти сакам да биди нештото најубо што може да биди. И плюс ја сакам работата. Сакам кој ќе го прам нештото да дам максимум што можам да дам во момент. Без разлика дали ми е платено или не. Ако се фатам наоро, сакам да си го изиграм орото со мера. Сакам утре кој ќе излези продуктот, прво јас да бидам задоволен од приказната. И да, физички е тешко и психички понекој. Ама кој ќе си ја сакаш работата, кој ќе си ја работиш со кеф, чувството на крајот е бесценето. Ма не е то битно. Така, ќе си будала ќе работи другите оти не работат. Ти се најде будала тука ќе работи. Ја седи одмарај, море уживај. Оди што ќе му преш на парите, така? Оти луѓето кои те гледат дека работиш милион ствари, дека не си застанат си велат, море, ова е се дупна работа. Ти знаеш о пари зем. Оти таму е болката, оти да земаш пари. Ти работи ако работиш, ама да не земаш ако можеш. Оти кој си ти да се трудиш и да работиш и да ти функционира нешто, да треба да лежиш како нив, ништо да не преш или да работиш нешто што мразиш, и мрак да ти е во живот. Кој не бара јас ова што го работам, така некој ми го даде и мене ми се посреќ. Кузе како си мислат луѓето, не знам. И шо уште појако, ќе те видат пример со камерата негде и одма имаш прашање. Шо бе смена професија? Да осте музиката? Оте оставаш музиката, бе човек, не оставај. А кој рече дека сменав професија? Оти мора една да е професија. Знам дека го имам ова прашање прашано, пак ќе го прашам. Оти уште никој ми не има одговорен. Оти мора ако сум пејач да бидам само пејач. Или ако сум забар да бидам само забар. Може да се сакам да бидам. Може нема да успеам се да бидам, шо ќе успеам, ќе успеам. Шо има врска? Јас сум пример човек што ми е мерак да учи нови работи. Без разлика ли ќе го користам во животот или не. И на крајот на денот секој може да работи се што сака да работи. Само што на кој му се работи? Тука лежи зајако, тука е мака. Сите сакат да бидат на широк сокак, да си пијат кафе, да си гризат лајче и по можност ништо не се работи за да има за што се жали. Ти најлесно си жртва во живот. И кој видиш некој да работи, а растрчва го рудолу, одма му вели. Аве седи се пукно од работење, не знам што ќе му праш на парите. Без разлика што може да врска нема финансиски одел, али добро. Оти нив за тебе му е, ме сваќаш, ги боли душата. Оти да работиш да се мачи. Не, тоа завис речено од грижа. Оти се такви луѓето, вратно никогаш нема разбер. А дека се убивам од работа, Бога ми стварно се убивам. Јас не викам дека не се во право. Во право се скроз. Ама то не е оти имам некаква мака во животот. Тој по моја желба. Мерак ми е се што си работам со мера и без разлика колку е тешко, мене на крајот ми е убо на душата. А мислам дека тоа е најбитно во животот. Арно, ме исто така битно е понекогаш човек и да одмори малце. И со големо жалење и тешко срце, јас тука морам да ви најавам еден одмор. Да, да. Дојде денот кога јас решив официјално да затворам една сезона на кој те праш. Да не ви дојде малце наедна. Јас како да поднајавував малце во претходните видеа, ама кој разбра, разбра. Кој не разбра никому ништо за тоа. Иначе да, дечки, дефинитивно ми треба малце одмор. Веќе година и кусуро секој ден ми се сведи на снимање и монтирање и чудо. Пошто не е само ова емисија, имаме и лабаво, имаме и други ствари. До толку сум длабоко влезен во приказната, што имам еден тон песни што така стојат. При крај се сите, ама никако му дојдено. И мислам дека дефинитивно е време малце да ве здивнам и вас, да ве одморам од моето присуство. Таман малце и некоја реприза погледате. Никој до сега нема преку 170 епизоди во една година стивен. Гарант имате пропуштено нешто. И да немате, подсетете се. Оти вака ново, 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 ново ќе ве научам, ќе ве навикнам на ново.
ново нон-стоп, после крајот не ќе имам да ви го најдам. Шала на страна, мислам дека имам заслужено да одморам малце и јас, малце да го сменам фокусот, да подсредам некој од тие музичињата, па шо знаеш, може да септември ќе му влеземе со некој ново хитче и крајно време ми се чини. Таман малце ќе одморите и ви од мене, за кој почниме таму септемвриски со нови сили во нови победи, ме сваѓа? Да ве клам малце во исчекување, да ме снема малку за после тоа ќе дојдам, да ви е мерак да ме гледат, или може да ќе си речите, ете го паувај, арно рад, ни беше глата до сега. Не може да знај. Како и да е, сакам да ви се заблагодарам за цело внимание, за сите убави збори, за сите слики, сите мајтапи што си ги имаме направено минатава година, да ви посакам убав остаток од летото, најубо да си помините и се гледаме со нови видеа во септември. А дотоа што станете на нашата програма, пошто вистинска телевизија стално има нешто вистинито да понуди, јас тука се одјавувам, поздрав и убав ден!